Воочи на големиот македонски празник, на 10 октомври 1941 година, започнуваат подготовките за вооруженото востание на македонскиот народ против бугарскиот фашистички окупатор. Овде, во овој објект, брутално се измачувани македонските дејци од страна на бугарските фашистички окупатори, од тие што сакале да го уништат македонскиот народ. Утре е 11 октомври, денот кога се присетуваме, поклонуваме пред македонските херои, пред Методије Андонов Ченто, Кузма Јосифовски Питу, Мирче Ацев, пред илјадници и плејада други кои својот живот го дале за слободна и независна Македонија. Но ете, сведоци сме денес после толку години како Зоран Заев и СДСМ сакат да не натерат да празнуваме заедничка историја. Дали може да имаме заедничка историја кога на 11 октомври македонскиот народ организирано со оружје се крена против бугарскиот фашистички окупатор? Одовде можеме да побараме извинување од бугарската држава и репарација направена за направената штета. Ние си имаме наша македонска историја, македонска револуционерна борба и сами ние македонците се изборивме за самостојна и суверена Република Македонија. Имаме само наш Илинден, 1903, 1944, 1991 година. Денес сме исправени пред четвртиот Илинден за зачувување на македонската држава, македонската нација, македонскиот јазик и македонската историја. Драги Македонци, сите вие дадовте дел од својот живот за самостојна Република Македонија, а многу Македонци ги положија и своите животи за ова света цел. Денес редот е на нас исправено да застанеме во одбрана на Македонија. На 15 октомври да кажеме не за мигранти, не за двојазичност, не за бинационална држава. Да заокружиме сите заедно број 13 за најголемата победа. На 16 октомври да славиме четврт Илинден и 124 години македонска револуционерна борба. Борбата никогаш не престанува. Секогаш работа, секогаш Македонија за Прилеп.